Фати го, фати го. Одма фати го. Мрш. Ало. Кај удираш бе? Кого удираш бе? Ја Одма ја нападна, о. Ја нападна, ја нападна. Ја нападна, вика полиција, вика интервентна, одма јави се, не, не. 192 јави се, 192 интервентна, брзо. Брзо интервентна полиција, вика. Брзо, 192, одма. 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 Одма интервентна полиција, дојде. Одма, физички напад, одма. Физички напад. Да, физички напад. О, да ти јебам, у пичка да ти јебам. Се ќе ти јебам. Со клоце, ама. Ме псуе, и псуе. Одма ми го машините, курва. Одма. Одма. Кој курва бе? Ој. Многу јак бе ти е. Панче, кој кого напаѓа бе? Лаж го еден. Имате една патолошка потреба да лажете, многу да лажете. Значи, лажевте прво, е, се вратиме маце на Кочани. Ве молам, ве молам, ве молам, јас сум шпекулирал, јас сум манипулирал со граѓаните, јас сум правел не знам што, на крајот се што кажав беше точно. Сега, Панче, излаѓаш на национална телевизија повторно и повторно се обидуваш да лажеш, не бил овој командантот крив, Данела го нападнала него. Точно се гледа овдека у снимкава, кој кого напаѓа, кој што збори, кој што се заканува и така натака и така натака. Вие што мислите? Како луѓево треба да се заштитат и да бараат правда? Од кого да бараат правда? Народов, кој треба да го заштити? Штитите криминалци, штитите коалициони партнери, а апсите и дигате чалам на мирен народ, пишувате казни на тие што немаат партиски книжки и зборите за некаква неселективна правда. Која е таа неселективна правда, бе?